Светското шотокан првенство се одржува еднаш годишно, а сениорките на Ронин Доџо, благодарение на напорната работа и синхронизираност, го освоија златниот медал, совладувајќи го во финале противникот од Романија. Шотокан карате е сигурно најсилниот, најснажниот стил во карате вештината. Се карактеризира со ниски ставови, со многу убави движења, катите се посебно убави во шотокан стилот. Борбата секако е дел од шотоканот. Шотокан каратистите се силни каратисти. Многу е добро за децата да се развиваат низ шотокан карате, затоа што го јачат целото тело. Се спремаме за настап во сестилската ВКФ, значи, федерација. Не очекува државно првенство во септември, каде што истиот тим на девојките ќе настапат на државно првенство и очекуваме уште поголеми резултати од нив. Секако тука има уште многу кандидати, уште многу членови кои ветуваат големи резултати. Сега да сега сум презадоволен од нивната работа и очекувам само поголеми и поголеми резултати. Николина Милорадовска, Јована Стојковска и Ања Ангеловска се трите златни девојки на Ронин Доџо, кои тренираат десетини години наназад, а благодарение на своето владеење на оваа дисциплина редовно нижат успеси. Имаме освоено златен медал на Светското шотокан првенство во Варна во Бугарија. Натпреварувањето се случуваше во кати. Нашиот медал е од категоријата ката тим, женски, сениорки. Очекувавте ли ваков успех, се подготвувате ли од тука за такво нешто или на некој начин се погоди таму ситуацијата да биде така? Значи, ние многу напорно работиме со години наназад, значи имаме многу успеси во Србија постигнати на балкански првенства, тука во Македонија. Имаме, значи, доста добри напредоци и многу работевме, бевме свесни дека ќе настапуваме на нешто што е доста големо за нашиот клуб. Верувавме дека ќе победиме, бевме со таа мисла дека ќе бидеме шампиони, тоа и се случи. Па, не изненади, пошто имаше од многу држави натпреварувачи, но сепак многу се спремавме и го заслуживме ова. Се подготвувавме многу време и не издаде таков успех што постигнавме прво место на светско првенство. Да, колку имаше конкуренција, од Многу каде се имаше многу градови, од многу места, пуно. Да, да. Да ни кажеш, беше ли тешко во некој од дуелите или вие си ја знаете вашата работа, катите дали се потешкиот дел од вашата Па, потешки се катите, вежбавме напорно, имаше и конкуренција многу. На крај бевме со Романија во финалето и ги победивме. Клубот работи повеќе од 13 години наназад, редовно одат на семинари, каде членовите ги усовршуваат своите техники, се едуцираат, но и напорно тренираат.